Полицијата им ја помати кариерата на четворица крадци од регионот. Од денес, тројца штипјани и еден жител на село Дорфулија се со кривична пријава од полицијата. Првата е против 21-годишен штипјанец кој провалил во клиничката болница. Кој на 21-ви минатиот месец, околу 18 часот, користејќи згодна прилика од незаклучена службена просторија на клиничката болница Штип, одзел лаптоп компјутер, со што причинил материјална штета од 13.000 денари. Во вториот случај, двајца штипјани на возраст од 27 и 39 години преку тераса влегле во куќа на улицата Партизанска во Штип. Одзеле ЛЦД телевизор, камера, фотоапарат, блендер, миксер и неколку шишиња алкохол, со што причиниле материјална штета од 33.800 денари. За разлика од штипјаните кои краделе електронски уреди, жител на Дорфулија од подрумот на Роднина крадел ракија. Делувал на влезната врата на подрумската просторија од куќа во село Дорфулија, инаку сопственост на негов роднина, влегол внатре и противправно одзел 94 литри ракија, причинувајќи материјална штета од 14.000 денари. Дел од крадците веќе им се познати на полицијата, додека некои рака на туѓо фрлиле по прв пат.